Првачињата стартуваа со долгорочниот процес на образование во нивниот живот. Започнаа со изучување на првата буква со првата бројка. Повеќето деца што доаѓаат во прво одделение доаѓаат и подготвени, бидејќи повеќето од нив доаѓаат од градинка. Сите основни работи поврзани со однесувањето, одржувањето на хигиената и културните навики ги применуваат, истакна учителката Драгица Велковска од Основното училиште Крсте Мисирков. Порано се учеше по други програми, сега најново што работиме, работиме програма по Кембридж. Имаме математика и природни науки и општество, ги работиме по програмата на Кембридж. Минатата година беше прва година што работевме по таа програма. Може да кажам дека има интересни содржини, ама има и многу тешки. Барем по моето искуство што работам со овие дечиња, броеви до 100, броиме до 100, одземање и повеќе операции, мислам дека се тешки за оваа возраст. Настојуваме да ја реализираме програмата, сепак не е она да го усвојат сите деца. Бевме научени со поранешната програма, она што го обработуваме, сите деца да го знаат. Сега се гледа дека не може она да се усвои се што се бара од нас. Првачињата се заинтересирани за откривање и изучување на нови облици на знаење, а некои од нив беа и расположени да ни кажат бројки и песнички. Ти си сега прво одделение. Дали сакаше да појдеш во прво одделение? Да. Да. И кажи ми, се подготвуваше ли, што се подготвуваше, што правеше дома пред да дојдеш на училиште да се запишеш? Мајка ми ме облече и ме доведе да се запишам. Така, дали ти е интересно тука, што учиш? Интересно ми е и учам да пишувам. Дали сакаш да бидеш првач и што е оно интересно што го учиш тука? Епа. Што сакаш највеќе да учиш? Да пишувам. Што сакаш да пишуваш, песнички? Букви. Букви? Ги знаеш сите букви? Да. Ќе ми ги кажеш? Да. Р, М, Г, О. Сакаш да бидеш прваче? Сакаш да учиш? Да. И што највеќе сакаш да учиш ти? Што највеќе ти е интересно? Боење. Што највеќе сакаш да црташ, да боиш? Што највеќе, некој животинче, што сакаш? Да боим. На наша мила, роден крај драг, честитки за твојот празник, денес прими пак во тебе да бидеме среќни секој ден и час, татковен убавица најмила за нас. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Па кога ние бевме прваче, не беше вака. Така? Што е разликата? Па, што е тоа? Дали еден ден, два, син ми ќе го доведам и си оди, а сега вие ги чекаме внуците. Училиштето е важен, тежок, но навистина интересен предизвик. Спомените стекнати во него траат и се паметат вечно.